Димо Тодоровски е роден во Солун 1910 година, а починал во Скопје 1983. Тој е познат македонски скулптор од првата генерација скулптори кои ја втемелија оваа ликовна уметност. Беше единствениот скулптор што се појави помеѓу двете светски војни во Македонија. Студирал во Белград, каде ја завршил уметничката школа со академски курс на одделот по скулптура во класата на професор Петар Палавичини. По враќањето во Македонија учествувал во формирањето на уметничката школа во Скопје, каде бил и професор до пензионирањето. Тодоровски е еден од основачите и на Уметничката галерија во 1949. Бил и дописен член на МАНО. Една од најпознатите дела на Тодоровски е токму скулптурата Јама од 1956 година. Во неговото емблематично дело ја нагласува психолошката компонента со драматична, експресивна поставеност на фигурите. Фигуративната композиција се состои од четири фигури кои се композициски пирамидално и спирално поставени. Највисоката го означува врвот од пирамидалната композиција, е женската фигура, символот на мајка, а околу се организирани другите три фигури кои како да бараат спас од мајката, како да стремат кон нејзините дојки жедни за храна, истовреме тонејќи во земјата кон амбисот. Сите фигури се експресивно профилирани и нагласена е нивната експресивност, издолженост, испиеност, гротескност. Од нив е исцицан животниот сок, со што уште повеќе авторот става акцент на траурната аналогија која ова дело ја носи во себе. Стилската генеза се наоѓа во афинитетот кон Роденовата скулптура и е создадена во духот на реализмот, односно со поголема и помала стилизација во неговите рамки.